На денешната редовна седница на Советот на Обштина Кучани, советниците од ВМРО ДПМН и коалицијата, како и советничката од Левица, со носење на маички на кој пишува «Не», го искажа своето незадоволство од францускиот предлог. Со ова и тие се преклучуваат кон делот од останатите обштини и пратеници и јасно пратија порака дека се против францускиот предлог и против бугаризација на Македонија.